Од почетокот на годинава, само за две недели, односно само на два аукцијски дена, владата кумулираше создаден нов долг од 23 милиони евра. Е сега ова не би било изненадувачки ако ја немаме изјавата на министерот за финансии, кој пред само два месеци, кога ја зедовме евровврзницата од 270 милиони евра, изјави дека тие пари од тоа задолжување практично ќе стаса да се покријат буџетските финансирања и трошења во првото полугодие од оваа година. Со ова практично се отвара дилемата зошто владата само за две недели од јануари кумулираше нов долг од 23 милиони евра. Нели парите од таа евроврзница требаше да стасат за целото прво економско полугодие. Генерално задолжувањата во земјава стануваат проблем според мене, веќе и на краток рок. Кога ги анализираме задолжувањата, според мене важни се две работи. Прво, темпото со кое Македонија се задолжува и втора работа, зашто се задолжуваме. Една анализа што ја направив сега на бројките, покажува дека според последните податоци, вкупниот јавен долг, значи зборувам за вкупен јавен долг, не за државен долг, на земја ви изнесува 3,9 милиарди евра. 2007 година, оваа бројка изнесувала 1,5 милиарда евра, што значи дека за 9 години Македонија го зголемила вкупниот јавен долг за 2,3 милиарди евра. Ова покажува дека динамиката, темпото на задолжување е големо. Од друга страна, останува и она прашање за што ги трошиме сите овие кредити. Ние имавме примери кога министри за финансии велеа дека земаме евроврзница, што по дефолт представува скапо задолжување, за да ги финансираме, например, најавите за зголемени плати, зголемени пензии, плати на администрација и тие тековни буџетски трошења, што според мене економски не е логично и не е оправдано. Така да јас сметам дека задолжувањата веќе представуваат сериозен проблем и покрај тоа што владата вели дека Македонија и натаму е четврта, петта земја во Европа според нивото на задолженост, но тука треба да се одговори на прашањето дали нашата економија е доволно моќна и силна на краток и на среден рок, навремено да се ги сервисира своите обврски. Ќе подсетам само уште нешто од буџетот од годинава, само по основ на главница за задолжување и камата треба да се раздолжиме скоро 500 милиони евра.